Денес на овој голем ден од историјата на македонскиот народ, Сдруженијето Не отварам врата, кое се залага за одлагање, а во овој момент и за поништување на криминалниот попис, кој попис фактички представува документ за досегашната работа на оваа влада. Самиот документ сам по себе укажува на огромна корупција и на недобра методологија за да може да се добијат резултати како што се запишани во воведот на самиот документ. Денес 39 од првите 20, 39 е на големувањето, значи скоро за 100%, невладини организации, политички партии и граѓански здруженија сакаа на овој ден на една свечена маса да го подпишат документот со кој што македонскиот народ и македонските граѓани не го прифаќаат корумпираниот и нелегитимен попис. Меѓутоа, ние сакавме да го одржиме токму на ова место, одеднаш се појавија инструментите на власта кои го забранија тоа. Сакаме да обрнеме внимание доколку оваа работа се случеше во некои други околности, може би мојот коментар ке беше поинаков. Но во овој случај, ова го сметаме како потврда дека исправно постапуваме и дека власта се плаши дека ќе се открие корупцијата со пописот.